Почитувана колешке Ташевска, се сложувам дека сме во криза ние, не другите во регионот, бидејќи прочитајте информации дека Република Босна и Херцеговина извезува струја, продава, 4,5 милиони евра приход оствари. Република Србија продава скапа струја по 300, 400, 500 евра. Тоа може и да ви го кажи господинот Бислимовски. Но во криза, почитувана колешке Тасевска, треба да се затегни ременот, а не да се зголемуваат расходите така како што го прави тоа Бислимовски. Во криза треба да се намалат и платите на ваквите регулаторни тела и затоа срам му е денеска цел ден да кажи на претседателот колку плата зема. Е па, почитуван претседател, се распрашав ја во архива, 128.000 денари земате плата. Со здравје да си ги трошите и продолжете вака комотно да се однесувате. И за крај, почитувана колешке Тасевска, само една секунда да ја завршам мислата. Контрарепликата секако е кон неа. 83 евра на ден за репрезентација што ги троши господинот Бислимовски, од таму каде што ни праќа слики и поздрави од Дубровник, се ништо. Затоа треба да му доплатиме. За кафе нема да му стасаат на човеков. За како што живее луксузно на сметка на граѓаните на Република Македонија. Во криза се штеди, не се јаздисува. Повелете.